Почитуван министер, почитувана градоначалничке, почитувани советници, почитувани мештани, чест ми е и задоволство денес овдека во Кажани, на патниот правец Кажани – Маловиште, заедно со министерот и градоначалничката да направиме увид во овај проект, односно агенцијата го поддржува овај проект, односно патот Кажани – Маловиште со 16,3 милиони денари грант средства, со тоа што со овие средства за прв пат по 40 години ќе се прави интервенција на овај патен правец, кој што беше крајно запуштен и оставен на немилост и на времето, меѓутоа и голем проблем беше за мештаните да можат да врват по овој пат. Со ова ние навистина како влада знаеме што значи поддршката на општините, што значи развојот на руралните средини и токму заради тоа во Битола моментално покрај овај се активни на територијата на општината уште шест проекти, за кои што дел аплицираше самата општина, дел е преку планскиот регион и вкупната поддршка финансиска од страна на агенцијата и на владата за општина Битола е грант средства од 42 милиони денари. Преку реализација на ваквите проекти ги развиваме потенцијалите на малите населени места, како што е село Маловиште, кое што е единствено населено место во склоп на Националниот парк Пелистер. Исто така обезбедуваме во руралните средини да можат младите луѓе да развиваат свој бизнис, да можат тука да ги основаат своите семејства, да вложуваат во руралниот туризам и да вршиме заштита на културно-историските споменици. Благодарам.